Битолски од бенд 3G. Оваа година пред многобројните присутни колеги, пријатели во кафе бар Интермецо го прославија своето 4-годишно постоење. Бендот е формиран во 2010-та година како акустичен состав од 20 гитаристи, но со текот на времето се приклучуваат уште три нови членови: тапанар, басист и клавијатурист, со што 3G станува комплетен бенд. Самите истакнуваат, 3G ги направи нашите животи многу поинтересни и поосмислени. Прославата 4 години. Ја направивме точно тука во Интермецо кафичот, значи имавме поканета наши гости, дел имаше почитувачи кои што и без поканата дојдоја. Направивме една многу добра забава, беше интересно. Наша цел беше да си го вековечиме моментот од 4 години свирење, настапување на секаден из Македонија. Не е мала работа и ептен беше секако што треба, си свиривме, направивме добра забава. Тоа е тоа. За тој постоиме ние како бенд, да правиме добри забави. На што сте посебно горди во изминатите 4 години? Сепак не е мал период, не сте 2 дена. Па ние сме посебно горди тоа што снимивме 2 песни, направивме 2, мислам, солидни спота. Посебно со последната песна Евар Леписире и публиката ја прими многу солидно. Поќе од што очекувавме ние самите, искрено да ви кажам. Исто така, нормално и подобрувањето на бендот од аспект на подобрувањето во звукот, подобрувањето целокупното, на целокупниот музички план, тоа можам да го издвоја. Морам да кажам уште една многу битна работа, што свано ние гордост и чесно е да си ја кажиме, ја не е фалење, значи факт е тоа. Бендот 3G почна, значи, од двајца музичари, тоа бевме јас и Филип. До ден денес останавме ние двајцата, плюс ни се вклучија, значи, Точно. Ни се вклучија уште тројца членови, Гоце Тапанарот, Васко, басистот и Филип, последниот член. Мое муабето, зошто ги спомнувам овие работи, значи, почнувајќи како 3G, јас и Филип, имаме до сега направено за овие 4 години некад околу 700 настапи, свирки, било како да ги наречиме. Тоа е сварно бројка за гордост. Бидејќи во 4 години да направиш толку многу свирки, само од себе кажува колку сме вложили ние во овој наш бенд, колку не се почитувала, не се сакала публиката, тоа е тоа. Што многу сакав и да го потенцирамо, ти мислам дека е многу битна работа за нашиот бенд. Мислам дека повеќето биталчани и биталченки знаат и присуствувале на вашите свирки, секако и нашата екипа често пати сме се дружели, секогаш потенцирам дека сте драги гости во нашата емисија, бидејќи пред се сте квалитетен бенд. Може ли да ни откриете дел од тајната формула за успешно постоење овие 4 години? Па тајна формула нема, мислам дека е... Пред се работа и посветеност. Најбитно то би го истрој, како најбитно. Љубовта кон музиката пред се, љубовта, многу работа. Значи, и после 4 години ние сме свесни колку уште имаме да работиме, почнувајќи од секој поединец. Значи, не можеме да речеме дека ние направивме и свиривме се. Не, има уште многу да се учи, да се во врска со музиката, со свирењето и да се покаже нормално. Значи, најбитно се е љубовта и работата. Работите ли на нешто ново во моментов? Ма да. Имаме, јас да кажам, мене некако поќе ми се збора. Да, имаме во план да извадиме уште 2 нови песни. Имаме една брза песна, нешто слично како оние двете кои што ги имавме пред... што ги имаме двете извадено. Имаме една балада, сега сме уште во умење која би била подобра да се вади. Имајќи во обзир дека е зимски период, период на љубов, ладно е, сакаме да се гушкаме, се мислиме дека за месец дена би требало да излезе уште еден комплетен производ песна со споти, најверојатно ќе види балада, тоа сум, ако во последен момент не се решиме дека ние сме брзи дечки, дај да речиме да се извадиме пак на брза песна, да играме, да скокаме, пошто таква енергија носиме во нас. Ја знаеме вашата енергија, секогаш ја префрлувате успешно на сите гости кои што се на сите ваши настапи, секогаш сте позитивни, јас мислам дека ве испофалив. Меѓутоа, она што е како факт мора да се напомене секогаш, која е агентата на 3G, секако освен снимањето на тие две песни? Па, имаме и настап из Македонија, се во наредниот период, ќе свириме. Скоро секој викенд сме зафатени, почетокот на февруари. Тоа е тоа.
Фактички јас настапи креирање музика, тоа е тоа, она што е животот на 3G. Да. И што едно прашање сакам да завршам, имате доста интересно име. Од каде идејата за 3G? Вака идејата беше уште на самиот почеток запознавањето наше како музичари со Филип, сакавме да името кратко, да е интересно и да е препознатливо и модерно. Тој период кој се формиравме пред 4 години, нон-стоп имаше реклами од операторите мобилни, 3G технологија, 3G интернет, вамо таму, рековме зошто да не е 3G, лесно се памти, лесно се изговара, и ако некој го велат и 3G, татко ми прво мислеше дека се викаме Ниџе, а ние сме 3G, а ве да си опозравам таткови, ние сме 3G, а не сме Ниџе, така да, добро е, останава посеќавање 3G. Да се подсетиме, минатата година овој бенд со темата на Словена Ајвар, Лепи сирење, имено втора авторска песна на 3G, ги освоија срцата на сите фанови низ Македонија. Во изминатите години настапуваат низ цела држава, а на македонската музичка сцена дебитираа со песната Бубачки, која доби видеозапис. Талентираните битолчани вредно работат на својот албум.